Гласници на надежда. Глава 22. Бог Синот и неговата цел. Некои имиња кои се користат за Исус се во комбинација. Исус Христос, на грчки е Христос, што значи Исус помазаниот. Во старозаветниот јазик еврејскиот е Машијах, Исус Месијата. Ова ми покажува дека тој е посебен. Нема никој друг како него. Тој има посебно место во секој човек. Никој не може да му го земе местото. Тој дојде да ни го покаже Бог. Еднаш Филип го праша да му го покаже таткото и Исус му одговори: "Оној кој ме видел мене, го видел таткото." Исус дојде да ни го покаже таткото. Исус Христот дојде да ја исполни Божјата цел совршено. И тој тоа го направи. Ова ќе го прочитаме во Евангелие Јован, 5 глава, од 30 до 38 стих. Јас ништо не можам да направам сам од себе. Како што слушам, така судам, и мојот суд е праведен, затоа што не ја барам мојата волја, туку волјата на оној кој ме прати. Ако јас сведочам сам за себе, моето сведоштво нема да биде вистинско. Има друг кој сведочи за мене, и знам дека е вистинско сведоштво што го дава за мене. Вие пративте при Јована, и тој посведочи за вистината. Но јас не примам сведоштво од човек, туку го кажувам ова, за да се спасите вие. Тој беше светило што гореше и светеше, но вие сакавте да се радувате малку време на неговата светлина. Јас пак имам сведоштво поголемо од Јовановото. Делата што таткото ми ги даде да ги завршам, токму тие дела што ги правам, сведочат за мене дека таткото ме пратил. И таткото кој ме прати, самиот сведочи за мене. Вие ниту го слуштавте некогаш неговиот глас, ниту го видовте неговото лице. И неговите зборови ги немате постојано во вас, затоа што не му верувате на оној, кого тој го пратил. Овие зборови излегуваат директно од устата на Исус. Од личното сведоштво на Исус може да забележиме неколку области каде тој ја постигна неговата цел. Оваа порака е за Бог Синот и неговата цел. Првата област каде што Исус ја исполни неговата цел е во волјата на таткото. Тој рече дека не дојде да ја извршува својата волја, туку волјата на таткото. Тоа значи дека имаше целосно покорување од негова страна. Тој немаше своја волја. Тој свати дека неговата најголема радост е извршувајќи ја волјата на таткото. Има нешто утешително во врска со тоа, затоа што станува многу јасно дека има единство тука, кое никој друг го нема искусено. Тој го прими сведоштвото на таткото, затоа што тој ја извршуваше волјата на таткото. Тој рече: "Ако јас сведочам сам за себе, моето сведоштво нема да биде вистинско, но таткото сведочи за него." Исус доби одобрување од таткото. Сега, мој пријателе, без сомнение Исус ја извршуваше волјата на таткото. Во друга прилика тој рече: "Ги извршувам работите кои се угодни на таткото." Во оваа област неговата цел беше јасна. Ништо не му беше важно на Исус, освен волјата на таткото. Тоа беше неговата крајна цел, да ја извршува волјата на таткото. Ова навистина значи дека целта на Бог Синот е да ја извршува волјата на Бог Таткото. Втората област каде Исус ја исполни неговата цел е работата на таткото. Се разбира, има многу блиска врска помеѓу волјата на таткото и работата на таткото. Исус се наврати назад и рече дека и Јован Крстител сведочеше за него. Тоа може да го видиме во првата глава од Евангелието по Јован. Што Јован рече за Исус кога го виде како доаѓа? Тој рече: "Еве го Божјото јагне, кое ги зема гревовите на светот." Јован имаше порака. Тој ги поттикна оние што дојдоа кај него да вродат со плод како доказ за покаяние, бидејќи тие беа во присуство на јагнето Божјо. Исус забележа како луѓето доаѓаат и се радуваат на светлината што Јован им ја донесе. Но работата на Бог, Исус рече дека е многу поважна од сведоштвото на Јован. Исус имаше посебна работа што требаше да се направи. Дело зацртано за него, дури надвор од учењата што ги поучуваше,
бидејќи постоеше одредена и посебна работа што Исус требаше да ја направи, а тоа е работата на таткото. Во писмото тој не кажува точно која е таа работа, но ако отидеме на крајот од Евангелие по Јован, може да видиме која е таа работа. Исус дојде да направи задолжителна жртва за нашите гревови. Тој отиде на крстот, умре на крстот и ја пролеа неговата крв, за да ни биде простено од нашите гревови. Тоа е работата на таткото. Без сомнение, Исус ја заврши работата на таткото. Не може да има никакво прашање во врска со тоа. Има и трета област, каде Исус ја исполни неговата цел. Сведокот на таткото. Неколку пати во овие стихови може да се забележи дека Исус рече: Таткото кој ме прати. Исус беше испратен од таткото. Во друга прилика глас се слушна од небото, потврдувајќи го Исус. Еден од тие моменти за време на неговото крштевање од страна на Јован Крстител во реката Јордан. И глас се слушна од небото, каде што велеше: Овој е мојот возлюбен син, во кого ми е милината. Бог таткото сведочеше за Бог синот. Како додаток на тоа, Исусовото поучување беше во согласно со писмото. Тој рече: Таткото го испрати него и сведочеше за него. Зборовите на Исус се важни, затоа што Исус поучуваше во хармонија со Божјиот збор. Тој им кажа на оние кои беа околу него дека го немаат Божјиот збор да живее во нив, затоа што тие не веруваа во него, кого Бог го испрати. Невидливиот Бог стана видлив во Исус. Божјиот збор е слика од Бог и неговото справување со човештвото. Ако тие одбиваа да го погледнат Божјиот збор и да го прифатат, тогаш како може да се очекува да знаат кој е Бог синот? Гледате, сведоштвото од таткото е таа трета област за која Исус ја исполни неговата цел. Сведоштво од таткото. Сега, мои пријателе, ние мора да видиме како Исус, Бог синот, ја изврши својата цел која беше тесно поврзана со таткото. Тој ја изврши волјата на таткото. Тој ја исполни волјата на таткото. Тој го прими сведоштвото од таткото. Дали го гледаш ова, некој кој е апсолутно уникатен е Бог синот. Како ќе одговориш на него? Петар еднаш рече: Ти си Христос, синот на живиот Бог. Тоа треба да биде и твоја исповед. Гласници на надежда.